Работењето од дома станува се почеста практика на луѓето во Македонија. Понекогаш заради тоа што е опција која нуди предности, како на пример заштеда на време и пари, а понекогаш заради тоа што представува нужност. Во секој случај работењето од дома знае да предизвика одредени психолошки импликации, за чие што надминување утринава ќе говориме со лиценциран психолог и психотерапевт. Велам добро утро за Ана Стојановска. Добро утро. За почеток да разјасниме една работа, а тоа е работењето од дома. Ки си земам за право да кажам дека веќе некое време е тренд. Според моето лично мислење, работењето од дома знае да има и предности и недостатоци. Меѓутоа, кој е вашето професионално гледиште на оваа тематика? Се надевам дека не сум сгрешила многу во поглед на ова. Се слагам и јас и за тоа дека стана тренд во последниве години, особено ако ме прашаш мене од времето на пандемијата па навака. Некако тогаш увидовме дека можеме многу дејностите си ги обавуваме од дома со сличен или со ист квалитет како и претходно. И да, се слагам и за тоа дека има и предности и недостатоци, ама ако се прашувам јас, предности и недостатоци имаше и работењето од работно место. Само што сега имаме доволно искуство да си ги споредиме двете и да ги покренеме тие прашања на дали всушност работното место влијае на нашата продуктивност, на продуктивноста на работникот. Дали влијае на капацитетот на концентрација што го имаме, дали влијае на фокусот на задачата кој што можеме да го дадеме, на посветеноста на задачата. Тие се многу убави прашања што се покрена од тогаш навака и баш убаво што се фрла повеќе светло на овој аспект на работа. Кој е позитивното, а кој е негативното влијание кога станува збор за работењето од дома врз психолошкото здравје на човекот? Па најубавото нешто позитивно кое што јас би го издвоила уште на старт е тоа дека си го добивме денот назад. Кога работиме од дома, ние си го имаме денот да си го управуваме. Саатите се наши и ние одлучуваме на што ќе вложиме саати, кога ќе работиме, кога ќе се посветиме на себе, кога ќе посветиме време малку на семејството, тоа некако се овозможи да ни биде во наша контрола и да сме пофлексибилни тука. Од друга страна, не го трошиме времето за патување до работа. Тоа е исто така супер позитивно. Ако работиме од дома, значи го заштедуваме тоа време кое што би го поминале во сообраќај, барање паркинг во автобус, кој како одел до работа и многу клиенти на пример ми имаат кажано дека тоа време си го користат за да повежбаат дома, дека им се створил простор за себе малку повеќе да се грижат, дека почнуваат да се хранат подобро затоа што се хранат од дома, имаат време да седнат на ручек со семејството, што е исто така многу убаво за таа семејна динамика и сето тоа влијае на нашето ментално здравје, затоа што чувствуваме дека имаме контрола над нашиот живот и имаме увид во сите своји аспекти. Да, од друга страна пак сите тие нешто што се позитивни јас ги гледам и како потенцијално негативни затоа што ни се менува целиот начин на живот. Така што ете тој пример ќе го земам, не патуваме до работа, ама тоа значи дека времето што сме го вложувале порано во припрема за на работа, во времето за да се качиме на автобус, за да влеземе во кола и да стасаме до работа, тоа е една убав период, убаво време за да направиме преод од една улога во друга и да се подготвиме за работната улога, да ја оставиме улогата на мајка, да речеме, дома завршила, ги испратила децата на училиште и сега има време да се префрли на таа работна улога. Тоа сега го немаме. Сега не делат неколку чекори од спална до дневна, да речеме, ако работиме од дома или некогаш ни толку. Всушност, ако само го земеме лаптопот со нас и работиме во било која состојба, во било која припремност и слично. Многу клиенти исто така ми се имаат пожалено дека работењето од дома ги изолира од тимот, им донесува некое такво чувство дека не ја чувствуваат таа тимска динамика подеднакво повеќе, се чувствуваат како да не се видени, како да не се уважени, можеби како да пропуштаат нешто со тоа што се од дома и не се заедно со останатите од тимот. И тоа исто така влијае на тоа како ние се доживуваме како работна персона, што сакаме, дали сме оствариле ние тоа што сакаме, дали сме видени во нашите постигнувања и во перформансот. Така што од тој аспект некако работењето од дома ни зеде некои
можности. Сепак, за конверзација ние можеме да ги разделиме како предности и недостатоци, меѓутоа доживувањето е многу индивидуално. Многу. Има многу голем број од нас кои што процветаа просто со работењето од дома, што се малку повеќе социјално анксиозни, кои што не се во најдоброто светло кога се во гужва или кога се во во таа средина на работа со останатите и просто си процветаа во домашните услови затоа што целиот нивен работен капацитет може да дојде до израз, затоа што се безбедни, затоа што се во својот работен сетинг и така натаму. Ама па за други од нас кои што имаат малку поактивен социјален апарат, тоа го доживеа како изолација. Да работиш од дома како казна, како изолација и како недостаток на социјални контакти. И на нив им влие многу и на анксиозност, и на чувството на исполнетост од животот и така натака. Што ви покажала вашата досегашна кариера и искуство? Значи, велите дека процветаа некои луѓе, меѓутоа што е со луѓето кои долгорочно работат од дома? Кои се психолошките ефекти од сето ова? Пак во истиот контекст, дека за едните мајка, за другите маќа, така некако му доаѓа. Единствено што можам да го издвојам како долгорочна последица од сето ова, од работењето од дома, е само можноста да некако работењето од дома да ни стане изолација и да не повлече во себе. А тоа ќе се случи само ако ги игнорираме тие потреби за социјален контакт, ако ги немаме контактите со колегите и со останатиот тим или со други луѓе, не мора да се само колегите. Во тој случај ќе ни се случи таа професионална изолација и да речеме тоа некако можеби да ни повлие повеќе на капацитетот. Но повторно, ако сме некој кој што е повеќе интровертиран и кој што така вирее поубаво, не важи ништо од ова, ствари ќе дојдеме до точка каде што ќе осетиме повеќе лична ефикасност, повеќе продуктивност, поголемо задоволство и слично. Се е прашање на тоа како се адаптираме на приликите и што можеме лично да направиме за да го извлечеме максимумот од работењето од дома. Еве за оние кои потешко се адаптираат, кои решенија се на повидок? Како да се подготват за да можат да ги надминат негативните сценарија кои се произлезени од работењето од дома? Многу убаво прашање. Она што е важно да си го направиме е дека иако работиме од дома, сепак е важно да се ставиме некаква структура на времето и тоа како работиме, кога работиме, кои сати се за работење, кои се за приватниот живот, кога ќе вежбам, кога ќе седнам со децата, кога ќе готвиме и така натака. Иако никој не мониторира, никој не гледа, сепак добро е да имаме некаков ритам да фатиме на живењето, за да се направат малку поостри граници меѓу тоа која персона јас ја користам во моментот, дали работам или сум опуштена со своите деца, дали се грижам за себе или ми треба некој друг капацитет да повлечам. Препорачувам исто така, иако сме дома, да не работиме од било каде дома, него да си направиме катче, ако е возможно. Барем еден дел да го дедицираме на работата, работно катче, така да кажам некако, за да му дадеме шанса на нашето тело и системот баш тоа да го направи, да чекорејќи кон тоа катче се припреми, му дадеме сигнал дека е време да го повлече тој работен капацитет, затоа што тој ни треба сега за следното барање од околината, бидејќи ќе го нагласам тоа, ние сме под стрес не само кога имаме многу работни обврски, него ние сме под стрес кога имаме многу работни обврски од сите улоги кои што ги играме во животот и тие знаат да се преклопат дома, да во исто време бидеме и работници, и родители, и партнери, и супруги, супрузи, така натака, што е точка на прегорување на одреден момент, затоа што се преклопуваат и не знаеме од каде доаѓа незадоволството, што можеме да направиме подобро и така натака. При тоа нагласувам, ако е возможно, да не дозволуваме да не заведе тоа чувство што не заведе и во пандемијата, да мислиме дека можеме се сами и да мислиме дека можеме вака да тераме и долго сами изолирани од дома, затоа што е потребно редовно да си ги креираме тие можности за контакти, да си контактираме со тимот, дали формално, дали неформално, нас едното и другото ќе не опорави. Оти такви битија сме, створени сме да живееме во заедница. Не можеме самите да седиме дома долго време, затоа што ни влие на расположението, ни опаѓа малку ведрината, ни фалат зборови, ни фалат да размена со тимот, со луѓето и така натака. Така што тоа е тоа што можеме од дома да си го направиме, малку повеќе да си донесеме баш структура и граници. Значи, токму овие решенија се препорачуваат, но и применуваат, се надевам, во Македонија. Да, многу. Јас сум стварно многу убаво изненадана од овие последниве години. Во Македонија има многу
забележлива отвореност да се зборува за менталното здравје. И отворено луѓето не само што го споделуваат своето искуство, него и бараат решенија, прашуваат, одат по работилници, следат подкасти, читаат, се самодиагностицираат, и тоа е природно на кога ние учиме нешто ново и кога се освестуваме за нешто ново, природно е да ни порасне малце чувството на стручност. Но има многу интерес и многу љубопитност во однос на ова, така што мене тоа како на терапевт ми дава некоја утеха дека ако не колективот, тогаш на индивидуално ниво луѓето земаат одговорност за тоа каков живот живеат и каков животен стил одбрале за себе и за своите блиски. И во таа смисла прават промени. Денешка станавме некако посвесни дека не е само работата, дека да работиш 10 до 12 сати во денот, ти остава чувство како да си гостуваш во својот приватен живот. Немаш увид дека имаш и приватен живот и дека имаш па камоли контрола на тој аспект од својот живот. Така што супер е да се види дека ова врие, дека се земаат луѓето одговорност и се грижат поубаво за себе. Дали и колку можеме да се огледаме на примерите кои ни ги даваат европските земји во поглед на разрешување на дилемата како да си го сочуваме психолошкото здравје кога работиме од дома? Да, европските земји долго време си вложуваат повеќе во тие модели на работа каде што се истакнува менталното здравје на вработените, психолошката безбедност на работното место. Се става фокус на тоа да бидеме не само добри перформери, него и здрави работници и среќни. И пак ќе кажам, многу сум среќна да кога ќе увидам дека кај нас се пременува истото. Бидејќи не е ништо конклузивно јасно за тоа дали сме попродуктивни и подобри кога работиме од работно место или од дома, затоа што едни истражувања покажуваат едно, едни истражувања покажуваат друго. Испадна дека најсоодветно и најубава можност на луѓето им дава хибридниот модел на работа, каде што делумно си дома, неколку денови работиш од канцеларија и некако тоа веројатно го креира оној оптимум да за секој тип на личност да може да се пронајде себе си и да го изведи својот максимум од својот потенцијал или во едната или во другата прилика. Така што и кај нас се почна се гледам сега почесто да се применува тој хибриден модел на работа и секој има шанса да се прилагоди, буквално да го извлече најдоброто во целата ситуација. И еве за крај да се надоврзам на вас. Дали постои начини како тоа може да се направи кога станува збор за негативните импликации на работењето од дома, да ги претвориме во можности? На крајот на денот имаме корист од тоа што работиме дома. Покрај овој хибриден модел на битисување. Да. Можеме, многу ни е во рацете, уствари во целата ситуација. Ке го нагласам тоа што го кажав преска, да си, ако фатиме добра структура, ако фатиме добар ритм на живењето, ако се погрижиме да се движиме, малку повеќе, тоа не го напомнав преска, седечка не е многу работата, ако се затвориме дома, малку чекори, малку движење, тоа влие и на физичкото здравје и на менталното здравје, тие се неразделни. Но ако се погрижиме да си го фатиме тој убав ритм, да имаме и движење, и работа, и посветеност на фамилијата, и да не го игнорираме повикот за комуникација, повикот за социјален контакт, да не се изолираме, да не стане изолација работењето од дома, тогаш е преубаво, тогаш имаме можност да си креираме наша лична креација, креативна адаптација, го викаме тоа во терапија, каде што ние имаме влијание врз тоа на кои животни приоритети даваме повеќе значење и време. Ние влијаеме на тоа колку време ќе потрошиме на работа, дали ќе вложиме во нешто друго време и имаме можност да си креираме баш единствена, уникатна комбинација што на нас ни функционира. Многу го кажавте на почетокот или ако не се лажам од текот на самиот разговор дека ова прашање секој од нас го доживува некако премногу лично и премногу индивидуално и не можеме сега ние да пресудиме дека постои едно крајно и дефинитивно решение за оваа проблематика, но се надевам дека со нашиот разговор можеби на некој човек ќе му направиме некоја добровит. И јас исто.